на 13 километри од Свети Николе, со атар од 12 квадратни километри, со 500 хектари пасишта, со 430 хектари ораници, со околу 100 куќи, од кои 20 ново изградени, со околу 100 постојани жители, селото Ранчинци е едно од средно поголемите села во Овчеполието. Го посетивме и ова село да го видиме подблизу што се вели како живее селото денеска. Решив да се вратам тука, бидејќи чував овци, па решив направи штала, земав и нека крава и сега 10 години сум тука. Стадото од крупен добиток го зголеми, со телиња имам некаде околу 30 грла. Така? Овци некаде околу 100 со јаганца за припот ставени. И така. Еве со пријателов рече да ме донеси да го дзирнам теренов нивни, да видам како се живее во Овчеполиево. Прв пат доаѓаш одека во село? Прв пат доаѓам, ме бендисува што посебно има пат, пат има, а во задно време веќе еве и донесе му е водовод, чиста, питка вода. Јас сум тука роден, тука родители ми живееле, овде таа куќа на брат ми, ова е моја, овде беше гумно, тука вршеме, тука беше за животот. Сега почна да се враќат, се има нови куќички се прават, доваѓат си летно време, деца доваѓат тука на така да излет, си доваѓат овие пензионери што се, па сега прилично почна народ се враќа. Јас сам Пробишливско село Бучиште. И што те навади ти дојдеш овде? Овој ми е другар. И ме доведе еднаш за да го видам селото и од тогаш нон-стоп ме воде. Колку пати имаш вака дојдено до село? 10-15 пати сигурно, да не бројам. И што те влече поќе вака Па видов, питом народ, питом о село, питом о природа, све убавина овде. Твоите доаѓа вака понекогаш, кога се послободни? Доваѓат, кога се слободни деца сака да доваѓат, убава природа има тука, сега сакаме базенче, тука водовод, пошто имаме, мислим речеме мало ние базенчења и внучиња имам. Што те влече вака да доаѓаш од време на време во твоево место овде? Па гледај, ја овде сум роден, знаеш, и самото место те влечи. Што не дојдам 2 месеца, 3, самото ме влечи.